траеше 30 години спорот. Еве велите тоа секогаш. И се од една страна велиме дека стратешка цел на државата е и НАТО, од друга страна има некој компромис кој ако го прифатиме велите дека е лош. Што требаше да правиме? Да кажеме од и НАТО или да го решиме спорот? Токму затоа и ВМРО-ДПМНЕ го поддржа членството во НАТО. Значи поддршката за членство во НАТО беше дадена. Во НАТО со име Република Северна Македонија. Од друга страна вика ние него за нас тој договор е не знам предавнички. Видете да го величаме договорот не можеме бидејќи таму има подредена и односно подчинета и надредена страна. Затоа прашав дали верувате дека можеше подобар договор или не требаше воопшто договор да се прави. Тоа ми е дилемата. Каков е ставот на ВМРО-ДПМНЕ за тоа? Денес не можете вие да говорите за тоа дали требало или не требало затоа што тоа требаше да го прашаме ВМРО-ДПМНЕ пред да се направи. Кога е направено се и му соопштува дека беше на власт, имаше шанса да го реши ако сакале да го решат. Ако сте сакале да го решите. Јас сум убеден дека сме сакале да го решиме затоа што јас ден денес сум убеден дека Грција ни е главен стратешки партнер. Так. И затоа и ги правевме тие чекори и гестови и затоа и дојдовме до тоа ниво на соработка во кое Атина ни правеше повеќе чест нам отколку на влада која се лутија за антиквизацијата. Многу луѓе мислат дека тие потези на владата на Груевски значително ни ги нарушија позициите што ги имавме особено во очи на меѓународната заедница. Преименувањето на аеродромот, на автопатот, спомениците од Скопје 2014 година. Искрено не мислам дека е тоа идеален пристап, нити пак верувам дека со изградба на споменици ние ќе бидеме поголеми во очите на било кого, нити пак локално ќе се бидеме посрекни. Но не мислам дека тоа беше главната причина. Еве доколку не беа тие споменици, повторно барањата од грчка страна ќе беа, да речеме, на крајот на она што е најрадикални ставови во грчката јавност. Токму затоа и помина овој договор кај нив, затоа што Сириза, која е, ајде да речеме, условно екстремна левица, доби поголеми концесии од нас отколку што би добила Неа Демократија и затоа немаат и многу простор што ќе бараат дополнително од она што го добиле. Но нашата цел денес мора да биде национално сплотување. Последиците од целиот тој процес се дека имаме сериозно национално сплотување доколку не се користи за дневнополитички цели. Апсолутно. Јас мислам дека користи се злоупотребува и се дели народот на северџани или не знам таму какви други. Но погледнете истински македонци и помалку македонци нема никаде да стигнеме. Но погледнете кој го користи најмногу. Значи етикетирањето, притисокот и ставањето пиштол на глава на луѓето дали сте срекни со договорот или не сте, прави само дополнителен реворт. Колку повеќе ги убедуваме дека ова било супер и дека прекрасно и дека са сите треба да бидеме срекни, а тие не се. Прашањето дали беше неопходно или не, инаку за среќни кој е среќен да се смени името тоа, нема нормален човек веројатно во државата што е среќен со тоа. Договор да има е позитивна работа помеѓу двете земји. Каков ќе биде тој договор и врз основа на кои критериуми и како ќе се одвива, остава траги во пред се гледам на нашата страна. Трагите кои ги остава во грчката страна е оставаше и долгото чекање за ЕУ и за НАТО. Апсолутно и фрустрациите беше да колку државата може и фрустрациите кои ги имаме, да се развива. Но разликите беа во однос на пристапот. Значи најлесно ќе беше ние 91 година на првото прашување да подпишеме договор така како што ќе ни кажат и веројатно ништо немаше да имаме од оваа агонија во 30 и кусур години. Денес она што е најдобро за Македонија во овие 30 години е што сме членка на НАТО. Тоа треба да сме сите задоволни и срекни бидејќи на некој начин е политичко заокружување и да прекинеме кога велите да го користиме за дневнополитички цели. Треба се однесува пред се на Социјалдемократскиот сојуз. Затоа што денес тие пливаат на тоа дека се им е дозволено затоа што еве тие внесле државата во НАТО и дека заради тоа имаат кредит да се однесуваат како сакаат и дека имаат одврзани раци целосно за водење на било каков начин и во било кои размери на користење на власта. Јас би рекол опасноста со ваков тип на владење и исклучување на можноста да имаме кредибилна опозиција само затоа што не етикетираа дека ние сме против НАТО, ќе создава дополнителни фрустрации во општеството и најпоразително од сите ќе биде тоа што Македонија ќе биде единствена земја која влегла во НАТО и веднаш после тоа немало голем подем на странски директни инвестиции. Не разбирам, господине Поповски, но и меѓународната заедница како да не може да го разбере ставот на ВМРО-ДПМНЕ. Значи, едноставно велите ЕУ и НАТО, а од друга страна, значи и не само членовите на ВМРО-ДПМНЕ што се збунети, дури за референдумот немаше јасен став партијата што треба да се прави, дали треба да се бойкотира, дали треба да се излезе да се гласа против, едноставно немаше став. И ова ги збунува не само граѓаните, туку и меѓународната заедница. Сега, ворете се да сама што ги критикувате, тоа е сосема природно. Сакам да речам, дали има некаде грешка и пропуст во позиционирањето на ВМРО-ДПМНЕ во однос на овие чекори кои доведоа до промена на нивото? Очигледно има пропуст затоа што сме доведени во ситуација ние на завршена работа, се уште да биде топката кај ВМРО-ДПМНЕ, ние да треба да објаснуваме. Од друга страна никој да не прашува за тоа како беше како се одвиваше целиот процес. Значи не треба да бараме виновници дека само заради ВМРО-ДПМНЕ еве сега не знам патиме и што и да е обвинување. Многу луѓе се велат ВМРО не протестираше за името кој се минуваше, се протестира за струјата. И сега на тие луѓе треба да им се објасни. Тоа е веројатно легитимно и мислам дека доколку ставот во однос на референдумот беше дека сите позиции се во рамки на тоа множество, значи ВМРО-ДПМНЕ не кажа дали треба против, за или воздржано или да не се гласа, така требаше да биде односот и понатаму. Врз основа на кои веднаш по тоа се исклучија луѓе што на некаков начин дури излегува да гласат, можеби против гласале, но тоа е можеби проблематично. Значи доколку имате став дека се е прифатливо, во тој случај треба да имате и став дека се е прифатливо после тоа во однос на нивното однесување. Доколку на сите им речете кој како сака да прави, а после тоа велите ако си излегол и си гласал, треба да бидеш санкциониран или не, тука имаме проблем во логичноста на однесувањето. Значи или треба да фатиме став во кој ќе речеме се е прифатливо и не знам одлучуваме понатаму. Како да сакате со меѓународната заедница да останете коректни, фини и добри за да утре аминуваат евентуално доаѓање на власт, а од друга страна се правеше се да се подкупа и да не успеете. Доколку беше искрен односот од Социјалдемократскиот сојуз, во тој случај немаше да организира референдум кој по устав е задолжителен, кој тие сами ќе го наречат консултативен и за кои резултатите нема да им значат ништо во однос на спроведување на постапката. Значи, не можете да ја префрлите топката само на ВМРО-ДПМНЕ. Има проблем со логиката на носење на одлуки и велите кој како сака да прави, а после тоа не постапувате согласно со тоа кој како сака да прави, или треба да кажете вака треба да се прави. И во тој случај имате логично објаснување зашто треба да правите во следните чекори. Но социјалдемократите играа на картата ние сме демократи, го слушаме гласот, а после тоа доаѓаат со заклучок дека па конечно ние гледаме како ни одговара во овој процес и така ќе се однесуваме. Сме разговарале со нивни представници тука околу тоа. Сакам да ве прашаме да закужиме оваа тема тука. Еве доколку вие хипотетички станете лидер на ВМРО-ДПМНЕ, Мицкоски видовме каков став има, се ќе го прашаме повторно, дали за вас преспанскиот договор ќе биде завршена работа како што тоа го вели Мицотакис. Мислам дека тоа во многу ќе разјасни позицијата на ВМРО-ДПМНЕ. Не мора да ви се допаѓа, не мора да го одобрувате, но дали планирате некаков да правите некаква ревизија, да отварате некои нови прашања што би отворило нови проблеми со Грција? Ревизија и отварање може да се прави на постапка исто така како што е прифатен. И тоа зависи од конфигурацијата која била во парламент и желбата на оние кои би биле избрани во парламент во таков состав. Во однос на политиката, јас и тогаш и пред да го имаме договорот и денес сум убеден дека на хартија ние не ги решаваме проблемите. Значи, на хартија можете да подпишете се и се што, ако во суштина вие не се движите во заедничка насока и гледате партнери од другата страна, нема да функционираат работите. За мене е многу побитно каков однос имаме со Грција и затоа и тогаш кога сум работел на најблиски можни односи со Грција, значи да не се препукуваме, да не се зајадуваме, да градиме мостови. Грците ни се отвор главен, да речеме, кон Европската унија и веројатно најсигурен безбедносен гарант во нашиот регион, но тоа не можеме да го ставиме во сооднос дека ние треба да подпишуваме се што ќе ни дават на маса и дека на тој начин прашањето дали ВМРО го прифаќа дека е подпишано или планира да го повторно актуализира. Тоа ве прашувам пет пати истото. Значи како да го актуализира? Ако е веќе подпишано. Дали планирате во собрание да барате да се врати старото име? Дали планирате во Обединети нации да барате да се има нови преговори дека тоа нема да го почитувате, не знам таму како е процедурата, но ако има политичка волја да се прави проблем, веројатно има начин. Зошто би правеле проблем со некој со кој сме заедно во алијансата, во НАТО и на кој не му мислиме ништо лошо доколку тие не ни мислат нас лошо. Значи вие ме прашавте во однос на процесот кој се одвивал. И јас ви одговарам во однос на процесот кој се одвивал дека е завршена работа, во однос на тоа што следува понатаму или во иднина, ние треба да се позиционираме во однос на тоа што е наш стратешки интерес. А ако стратешки интерес не ни е да влеземе во конфликт со Грција, не треба да влегуваме. Ако интересот ни е да се конфронтираме со Грција, тоа во ред. Јас не мислам дека треба да се конфронтираме со Грција. Добро, од прилика ви го сватив. Ставот нема да се конфронтираме доколку не го чепкаме договорите, да речеме. Не мислам дека е врзано со договор. Значи тоа е суштинската разлика. За пријателство и за се решава многу прашања таму. Не може тоа, ако нешто чепнеме во договорот, ќе го измести балансот на договорот. За договорот констатиравте дека ја завршиле работата и дека заради тоа имаат поени добиено од Социјалдемократскиот сојуз и тоа е сосем во ред. Не гледам јас сега како тоа ќе се смени во иднина и кој ќе го направи тоа. Па имаше такви најави, Мицкоски, дека ќе се обидат да поправат штети од договорот на некаков начин. Можеме секогаш да поправиме. Како и да во овие моменти со Грција веќе немаме некои сериозни проблеми, не поддржуваат и за НАТО и за Европската унија, но со Бугарија не е така. Начнавте вие во делот од претходните ваши одговори. Потпишавме и со нив договор за добрососедство, но очигледно тој беше само основа. Суштинската работа беше оставена на мешовитата комисија, таму не одат мазно работите, така и се очекуваше. Запна се за Гоце Делчев, каде според вас е проблемот? Мислам дека проблемот прво за бугарскиот меморандум е од една страна во тоа што почувствуваа дека можат да бараат што сакаат од нас и дека ние на некој начин одобруваме било што. Но побитна работа во овој моментот тоа дека одат по линија на помал отпор, со други зборови внатре се во унијата им базирано на искуството со Грција треба само да не нагазат за да дојдеме до тоа да го прифатиме она што го бараат од нас. Е фактот што Бугарија се наоѓа во деликатна ситуација во моментов, покрај протестите и политичката ситуација која е турбулентна, за прв пат Европската комисија изработува извештај за земјите членки во однос на владење на правото. И тој извештај, ако го погледнете, кој беше објавен сега од Европската комисија скоро, соодветствува со определени критики кои во Македонија постоеа во извештаи од 2015 година до 2009 година. И таа ситуација ствара прилично голема нелагодност. Бугарија е земја членка на Европската унија, имаше специјален мониторинг од 2007 по влезот во Европската унија во делот на правосудство. Денес многу години подоцна и по прекин на тој специјален мониторинг имаат извештај кој е исто толку проблематичен колку тоа е ова денеска Бојко Борисов што говореше за Омо Илинден за не, тоа е резолуција во Европскиот парламент каде што се спомнува проблемот со регистрирање на Омо Илинден. Ова е извештај на Европската комисија која сега за прв пат изработува извештај само за владење на правото за сите земји членки. Што врска има тоа со нас? Има врска бидејќи позицијата на Бугарија е прилично критична таму и нивното поставување визави Македонија со многу радикални ставови, веројатно во некоја друга фаза постои очекување дека тој извештај ќе се ублажи со цел да се пушти Македонија да почне преговори. И не е исклучок нити пак е некаква ексклузива, многу често во рамки на тие дискусии во Советот има секоја земја членка по некаков интерес. Во овој момент фактот дека Бугарија може да не блокира таму може да предизвика некомфорна ситуација помеѓу повеќе земји членки кои сакаат да видат придвижување на Балканот, конкретно во Македонија, и бугарското очекување е дека на тој начин ќе се омекнат тие ставови во однос на критиките кои се упатени. Бидејќи тие се многу децени на денешните средби во Софија со бујар османи што ги имаа, повторија по стоти пат дека нема ништо ново во нив, дека тоа е врз основа на договор, дека мора да има некаков напредок во работата на комисијата, дека мора да се најде решение за тие прашања. Да, но меморандумот застапува ставови кои се многу порадикални од она што го формулирале претходно. Значи имаме повторна проблематизација во која бараат официјално астерикси, доколку се користи терминот македонски за јазикот, даваат објаснувања кои се практично нелогични за тоа дека јазикот бил бугарски, па рекодифициран, па вештачки направен од страна на комунистите, дека не е релевантно. Тоа беше објаснувачки меморандум, не? Да, но не знам дали е директно на некаков начин вклучен во проблемот суштински е што нема пробив во комисијата за историски и образовни прашања. Таму работата запна за Гоце Делчев, дури премиерот Заев барем тврди дека тоа меморандумот, е да. Меморандумот е многу поширок од проблемот само со Гоце Делчев. Меморандумот проблематизира цел сет на прашања идентитетски. Во пракса велат тоа што сега признавме дека еве вие фактички постоите тука, значи дека вие мора да признаете дека де факто постоите фактички само затоа што се договориле така и така од 91-ва, а де факто имаме целосен препис на бугарскиот литературен јазик кој денес вие го викате македонски и ред други прашања. Значи оди многу подлабоко од барањата само за комисијата и очекувањата кога земја членка праќа таков објаснувачки меморандум до сите земји членки останати во Европската унија може да биде доста проблематичен да отстапите од таа позиција, бидејќи тоа е сега јавен став. Како вашата јавност ќе реагира, доколку вие речете не се шегувавме со ова, сега не очекуваме никакви отстапки? Што мислите, што е проблемот? Договорот не беше доволно јасен, доволно прецизен. Тој договор вие го договаравте, ако не се лажам, преку 90% беше договорен во ваше време, освен ова за историјата, веројатно тука со историјата, за јазикот, формулациите, да. За јазикот, формулацијата истата од декларацијата Лјупчо на времето што пред. Да, со тоа што наше македонски според уставот на Македонија и бугарски според уставот на Бугарија. Но наше очекување беше дека тоа треба да се тргне. Објаснувањето од бугарска страна доколку очекува дека треба да имаме комисија која ќе определува историја, за да имаме еден реципроцитет од двете страни, би требало да се тргне објаснувањето дека се според уставот. Добре, и ваков договор очигледно не врши работа. Да. Како да ја надминеме ситуацијата? Да. Да ги прекинеме преговорите со Бугарија. Какво добрососедство ќе правиме тоа со Бугарија ако прекинеме, не, да речеме Гоце Делчев како вика Мицкоски, тоа е достоинството тука границата и да нема никакви разговори во комисијата и која е алтернативата? Не, преговорите да ги прекинеме не треба. Треба да има разуми од бугарска страна и јас мислам дека разумот најмногу треба да дојде од поголемите земји членки во Европската унија. Има некои работи за кои можете да преговарате, има некои работи за кои не е европска пракса да се силува некој за да му пишувате вие историски учебници. Ако зборуваат за европски интеграции, тоа што треба да земе пракси за тоа како овие прашања се решаваат во рамки на Европа. Франција и Германија имале многу поголеми анимозитети и војни отколку што имале Македонија и Бугарија. Нивната комисија не функционирала под политички притисок и немале рок сега вака до декември да најдете решение, сега како да најдете решение кога ви висат над главата. Апсолутно. И тоа е одговорот. Значи не можете вие да речете за ЕУ ни треба нас ваков тип на договори комисијата да се согласи со се што ќе напишеме, доколку немате нити еден таков пример во рамки на Европската унија. Еве Бугарија подпишала таков договор со Грција, не подпишала. Грција ги исполнила критериумите во однос на ова што го бараат од нас, реформулирање, не знам, отстапување, не. Земете две други земји, Франција и Германија ги спомнав. Значи нема никаква логика вие да имате таков тип на барања во рамки на Европска унија, бидејќи никој тоа не го направил. Мислам гласовите на разум кои одекнуваат од определени земји членки, вклучително и Германија, водат во тоа дека треба да се стесни тој пат и дека не може тоа да биде наметнато како прашање кое треба да го решава Европската унија. Билатералните проблеми да се решаваат билатерално, да не бидат дел од рамката. И сега според тоа што го говорите, треба да се препуштиме на судбината да чекаме дали ќе стават вето или не, бидејќи компромис не е можен околу овие прашања. Не знам, бидејќи има најавена средба на помеѓу премиерите, мислам пред оној самит во декември, така што не знам, не можам да претпоставам што све ми можеле да договорат. Тоа што е видливо е дека составот на комисијата од бугарска страна за историски прашања е составена од луѓе со прилично радикални гледишта во делот на историјата, од наша страна е составена од луѓе кои имаат умерени ставови во однос на ова прашање, доколку тие умерени ставови не се услишени во таа комисија, мене би ми сугерирало дека не е целта брзо договарање, туку одолговлекување на тоа прашање. Може би има велат дека има документи, дека врз основа на тие документи треба ние да ја гледаме вистината, како велат. Бугарскиот став е од прилика сведен на следно. Викаат за некои историски личности од минатото, ние имаме еден шлепер документи, вие сте извадиле 3 документи од шлеперот и врз основа на тоа сте напишале ваша историја. Проблемот со тоа е што шлеперот со документи е во Софија, е во нивните архиви, бидејќи тие биле држави. Значи Софија, Атина, Белград имале архиви, ние не сме имале држава и во таков еден пристап во кој тие велат не вака е или така е, може да извадат што сакаат од шлеперот со документи и да ни сервираат или да ни презентираат само тоа ништо им одговара, а ние немаме начин тоа да го провериме. Затоа мислам дека некој рационален пристап во целата оваа работа е да го ограничиме полето на дискусија. Се согласувам дека не треба да има говор на омраза према никого, не само према Бугарија, него према било кој во било кој учебници, но треба да има и реципроцитет и треба да има историска фактографија. Тоа го прават во Европа. Прашање са до декември колку може тоа да се постигне. Можно е, доколку има волја, можно е и мислам дека едно од решенијата кои во минати преговори ги имале за ваков тип на прашање дека преговорите мора да отпочнат, бидејќи за Македонија тоа е било катастрофа да после 10 пати најавување и прославување и не знам колку пати најава од страна на владата дека еве почнале преговорите и сме добиле датум да се одложи. Тоа е било навистина погубно за нас. Јас верувам дека во декември треба да почнеме преговори и тие преговори треба да да напредуваат со определена динамика во која паралелно ќе се преговара за историските прашања, како и да е таа форма. Заев е прилично оптимист дека за 6 години би ги завршиле преговорите, дали тоа е реално? Не. Според мене не. Мислам дека би било многу подолго и не зависи тоа од волјата на Заев, зависи пред се од климата во земјите членки и мислам дека во овој момент е преамбициозно да поставуваме такви цели. Значи од 2005 година имаме кандидатски статус. Велат дека сме умерено подготвени. Да, но во извештајот исто така велат оние работи кои ги велеа и од 2009 и 2012 дека ние сме прилично добро подготвени во делот на законодавството, но дека многу сме слаби во делот на примената. И кога ќе ги споите тие, ако имате петка и единица, просекот доаѓа некаде на тројка и заради тоа го велите тоа. Но со новата методологија, нив практично тотално нема да ги интересира овој делот кај што имаме ние петка, односно препишување на закони, а целосно ќе се посветат на тоа каде што имаме единица или можеби двојка во делот на примената на законите. Тоа и беше логиката на барањето од Франција. Тие аналитичари што има прилика да ги слушнам, оценката е дека ова е еден од подобрите извештаи што ги имаме. Секаде има некаков уморен напредок, дури во судството и дури во тие најпроблематични сфери што ги имаме. Да, во многу делови наликува и на извештаи кои сме го имале во 2012 година, кога комисијата препорачуваше дека треба да имаме пристапен диалог на високо ниво и кој го водеше во тоа време комесарот Филе и беше на некој начин замена за преговори. Точно. Замена за преговори. Значи, ако ги читате формулациите од 2012, кога сакаше да се даде охрабрување за еден почеток на преговори и одвивање паралелно на тој процес на подготовка за членство, формулациите беа горе-долу исти како денес и забелешките беа исти. За да ги почнеме, тогаш имавме колку и да беа тие подготовки, немаше да почнат преговорите додека не се реши спорот со Грција. Тоа да, беше јасно пишано во сите заклучоци на Советот. Да, но тоа не го леснува прашањето со извештајот. Сакам да кажам дека тежината на извештајот и забелешките не треба да не стави опозиција дека треба да бидеме комфортни. Не дека нешто состојбите се многу драматично подготвени овие променети во овие 30 години, тоа не е спорно. И особено методологијата не е многу применета, бидејќи додека ние разговараме во собрание се пуштаат по 150 закони по скратена постапка. Но сепак ако го споредиме ова извештај со извештаите кои вие ги добивте како министер последните 2014, 15, 16, има дијаметрално различни оценки. Тогаш Македонија беше заробена држава според оценките на Европската унија. Сакам да ве прашам, вие бевте министер за надворешни работи тогаш, зошто до крај останавте лојален на таа влада на Груевски која доведе државата до таква позиција на неказнивост, на партизација на сите институции, вклучително и судството и ред други работи. Ако ги гледате во делот на подготвеноста, оценките не беа многу различни. Во делот на политичката клима, да, беа и беа многу полоши од оние кои се денес. Реално треба да се соочиме со видувањата во тој момент, а тоа беше дека имавме политичка ситуација каква што никаде немало претходно. Тоа беше периодот на бомбите, тоа беше периодот на политички превирања и беше многу тешка агонија да дојдеме до период во кој би имало политичка стабилизација. И не мислам дека сме дојдени целосно во политичка стабилизација, бидејќи многу од тие практики кои тогаш беа критикувани. Не, ама и се уште траат, се уште не видовме казниво, се уште траат. Европска унија до ден денешен бара да се завршат тие случаи на Сајо, кој ВМРО-ДПМНЕ ги смета за политички реваншизм. Со една разлика или нијанса, тоа што СДСМ го користи тоа во внатрешно-политички цели. И многу пати повторува, односно пропагира дека таа борба со корупција се сведува, односно има знак равенство со ВМРО, и својот успех го мери во тоа колку, да речеме, функционери од ВМРО одговараат, а не покажува иста ревностност во спроведување на законите кога се во прашање, да речеме, од другата страна политички актери. Што сите веројатно да одговараат што прават, а не дека се нити од ВМРО или од СДСМ да бидат амнистирани. Да, вие велите така, но во пракса политичката реторика не е таква. Политичката реторика на власта е дека тоа треба да биде насочено кон опозицијата и дека нема ист аршин во однос на согледувањата на властите. Добро, случаите на Сајо беа за функционерите во владата, вие сте можеби единствениот, не знам, малку има од таа влада што немаат обвиненија. Беа поради тоа што власта може да прави такви злоупотреби од прислушување до се друго што е дел од тие случаи. Во однос на судските процеси треба да оставиме, мислам, и да почитуваме тоа што прават судските инстанции, да не го нарушуваме презумпцијата на невиност, мислам, но она што е во политичкиот дел, значајно е дека се створи клима дека се што е криминал е поврзано со ВМРО-ДПМНЕ, дека сите од ВМРО-ДПМНЕ автоматски се против било што прогресивно во државата и дека е сосем оправдано да се врши на некој начин фокус, медиски фокус на ВМРО-ДПМНЕ. Не се посвети иста таква енергија на веројатно помал период на владење. Претпоставам до како ќе се да, но веќе сме во четврта година владење на Социјалдемократскиот сојуз, не да, но ние не можеме уште со овие да се справиме старите, а новите бог знае кои ќе дојдат на ред. Не ми одговоривте зошто останавте, не ми е јасно зошто останавте. Вие важите за демократ, за човек кој секогаш во ВМРО-ДПМНЕ ги држел тие позиции, зошто бевте свесен во каква влада, тоа веројатно во историјата ќе остане запишано. Од мој аспект секогаш давав конкретни сугестии и мислења во однос на тоа што треба да правиме. Моје лично убедување беше дека во 2015 година најдобро ќе беше уште пред да почнат тие преговори за политички договори во следниот период да одиме во опозиција, на тој начин да видиме што е можно појаки во позиција на опозиција и дека би го скратиле периодот на политичка агонија во која де факто све беше фокусирано на тоа дека треба да се смени владата на ВМРО предводено од ВМРО-ДПМНЕ. Натре во партијата веројатно, пошто не е да. Познато јавно, да речем, прв пат го кажувате. Мислам, тоа беше моето видување, бидејќи сметав дека ќе не оштета мнозинство. Не успеавте да добиете поддршка очигледно. Кога учествувате во носење на одлуки, треба да ја почитувате и каква е констелацијата. Не може да се каже да се боите само од една влада, да речем. Тоа што го направивте 2017-та, сте можеле да направите тогаш. Имав одговорност да останам во владата. Чувствував дека треба да бидеме тука во клучни моменти кога се одлучува тешки ситуации и не мислев дека е наједноставно решение само да затвориме врата и да речеме тоа е тоа. Миграцијски брани имавме тогаш. Тоа е дополнително прашање, но мислам ние бевме соочени со една сериозна криза на сите планови и не мислам дека решението беше дај само да заврши ова и да се повлече. Зошто си понесовте оставка 2017 од партиските функции? Има некој пак сад ќе се повикам на тие муавети кулари, но затоа сте тука да ги расчистиме работите, дека наводно поради сте имали некоја кавга со Груевски на некој извршен комитет за уставобранителите, односно за 27 април, како партијата да се постави во однос на тие луѓе што беа... Многу лаги се пласираат во јавноста. Не е точно дека имало такви дискусии во однос на мојот став и моето видување. Јас лично сметав дека начинот на кој ги носиме одлуките во определен период не беше најсоодветен. Со други зборови, одевме на помал круг на луѓе кои би носеле одлуки и дека во тој период беше навистина проблематично да носиме логични одлуки. Мислам, не бегам од било каква одговорност во однос на постапките на ВМРО-ДПМНЕ. Мислам дека имавме можност некои работи да ги решаваме подобро или полошо, или лево, или десно, но кога учествувате во носење одлуки на политичко ниво, во тој случај ги кажувате аргументите, споделувате определени сознанија, давате анализи и ја почитувате одлуката на целата партија. А праксата кај нас во нашата партија и во сите други партии беше да одлучуваме консензуално и барем во тој дел на лаги и манипулации кои се пласирале особено од страна на СДСМ, би рекол дека имало многу бурни дискусии од аспект на размена на аргументи, но немало никакви кавги, никакви навреди и тоа е се дел од нивна стратегија за оцрнување на тоа колку е недемократско ВМРО-ДПМНЕ, а колку е брилијантно социјалдемократскиот сојуз, а во делот на практиките мислам дека добро, ваша одлука сте биле, сте останале, сте мислеле, сте заминале тоа кога сте мислеле да замените. Еве со ова интервју најавивте така го почнавме дека го завршувате докторските студии. Какви се вашите планови на јавна сцена понатаму? Се зборуваше дека ќе заминувате во странство, дека имате понуди некои за да работите таму. Планирате да останете тука, да се занимавате со политика? Кои се вашите планови за имината? Во моментов планирам да се посветам најмногу на докторските студии. Со сигурност ќе имам неколку опции од аспект на професионален ангажман, но во овој момент на краток рок би сакал прво да ги завршам докторските студии. Јас сум ВМРО-ДПМНЕ, верувам во идеологијата на ВМРО-ДПМНЕ. Сакам да видам обединување политичко, да не се фиксираме за ликови, за лица и замени на еден, друг, трет, пет и седми, туку да го смениме концептот и мислам дека можноста сега е брилијантна за да ги искористиме престојните локални избори за менување на тој концепт и поаѓање од нови основи. Во тој случај мислам доколку имаме обединување, доколку одиме на избори во кои сите ќе бидеме сплотени, ќе победиме против Социјалдемократскиот сојуз и тоа треба да ни биде заедничка цел, ништо друго. Господине Поповски, ви благодарам за ова интервју. Ви благодарам на поканата. Почитувани гледачи, тоа беше Никола Поповски, поранешниот министер за надворешни работи од редовите на ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам што ја вечер бевте со нас, останете со каналот.